Над 20 одговорни лица во Министерството за управа и јавните предпријатија Хрватски шуми вчера и денеска се на распит кај јавниот обвинител. Причината е неговиот сомнеж дека сите тие начело со секретарот на Министерството за управа Јосипа Римац се вплеткани во корупцијска шема при издавање дозволи за централи на ветер. Главно осомничена е Римац, која се товари за трговија со влијание, овозможување корист на трето лице и примање на мито од 45.000 евра.